Постои сериозна опасност пред стојниот самит ЕУ-Западен Балкан, предвиден за задутре да се претвори во фијаско. Причина е можноста собирот да го бојкотираат Северна Македонија, Србија и Албанија. За оваа опција неофицијално во изминатите денови се разговараше на релација Скопје-Белград-Тирана. Денеската и официјално беше потврдена. Прв беше српскиот претседател Александар Вучич, кој објави фотографија од утринската заедничка видеоконференција со македонскиот и албанскиот премиер Димитар Ковачевски и Еди Рама. Се договоривме дека по консултациите што ќе ги имаме со нашите влади и советници, утре ќе објавиме одлуката дали ќе присуствуваме на овој собир, напиша Вучич на социјалните мрежи. Еден час подоцна информацијата ја потврди македонскиот премиер. Разговаравме за националните позиции на секоја од земјите, регионалните перспективи како и за динамиката на евроинтеграцијскиот процес. Се согласивме дека по дополнителни интерни консултации, утре предплане ќе ја донесеме финалната одлука за нашето учество на ЕУ-Западен Балкан самитот во Брисел, објави Ковачевски на својот Facebook профил. Албанскиот премиер во Тирана на пресконференцијата со шефицата на финската влада Сана Марин потврди дека се разговарало за тоа што ќе се случува наредните денови без да прецизира дали ќе оди на самитот в четврток. Рама не криеше дека нема големи очекувања од предстојниот Европски совет. Со премиерката разговаравме за тоа што доаѓа во наредните денови или тоа што не доаѓа во наредните денови во врска со официалното отворање на преговорите за членство со Албанија и со Северна Македонија. Јас и реков на премиерката дека не очекувам ништо ново од овој совет, но до крај, земите на Европската Унија, вклучително и Финска, се обидуваат со Бугарија да отворат пат на разумот и да го ослободат процесот. Зад идејата Вучич, Ковачевски и Рама да го бојкотираат самитот е како што се толкува да се прати порака до Унијата за разочараноста што не може веќе две години да се деблокира стартот на преговори со Северна Македонија и со Албанија, како и за спорото темпо на преговори со останатите земји кандидатки. Европската Унија во изминатиот период го најави состанокот со лидерите од Западен Балкан кој треба да се одржи во Брисел в четврток наутро во пресред на Европскиот совет кој почнува истиот ден. Состанокот ќе се надоврзе на постоечките тесни врски меѓу Европската Унија и Западен Балкан. Лидерите ќе дебатираат за напредокот во ЕУ интеграциите и предизвиците што произлегуваат од руската агресија врз Украина, се вели во најавата на Унијата. Но дали овој самит ќе биде комплетен во полн состав со представници на земјава Србија и Албанија? Ќе се знае утре кога Рама, Вучич и Ковачевски треба да ја обелоденат одлуката. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.